Еве се враќаме со проширените содржини. Јули е најцрниот месец во годината, барем оваа година, што се однесува до безбедноста на сообраќајот. Дури 11 сообраќајни несреќи во источниот регион. И сите се должат на непочитување на правилата во сообраќајот, на зголемениот алкохол кај возачите, на брзината, на младоста, но црната хроника е црна хроника. Најверојатно јули ќе остане запаметен како најцрн месец годинава. По патиштата во источниот дел од државата, само минатиот месец загинале 11 лица. Црната точка на регионалниот пат Штип-Радовиш вчера ги зеде првите жртви годинава. Брзејќи кон своето работно место, загинаа двајца градежни работници од Кривопаланечко. Од јануари до сега, низ источниот дел од државата, 18 лица ги загубиле животите. Желбата што поскоро да се стигне до посакуваната дестинација, уморот и алкохолот се најчестите причини за сообраќајните несреќи. Најчести причини за сообраќајните незгоди се брзото возење, неправилното пристигнување, заморот, алкохолот, недржење на растојание, страна и правец на движење, неносењето на сигурносен појас и кацига. Причина број 1 за сообраќајни незгоди со фатални последици е брзото возење, непрописното пристигнување, затоа бидете трпеливи и никогаш не пристигнувајте неправилно. Дека не се внимава на патната сигнализација, вчера ЗИРИС потврдија и мештаните на село Лакавица, кои бараат почести полициски контроли. Тука се превише брзо возе. Тука да земе да мере некој, тука знако го пишува 50, а се оде со 150. Има сообраќајки точно, али особено на таа кривина што ми се чини треба да преземат мерка највише сообраќајците. Почесни контроли, али контролите да бидат највише на кривините. Во првите 6 месеци во Источна Македонија загинале 6 лица. Бројките непроменети остануваат и во 2016-та. За разлика од изминатите 2 години, во 2015 година, од јануари до јули, на подрачјето на СВР Штип, во сообраќајни несреќи животот го изгубиле 3 лица. По долги години, да не кажам децении, е променет генералниот урбанистички план на општина Штип. И оно што граѓаните ги загрижува или ги оправдува измената на овој акт е дека во Штип нема, во околината на Штип нема да има тешка и загадувачка индустрија, а зголемувањето на потребата од звукот, намалувањето на бучавата ќе се прави со проширување на улиците или пробивање на нови улици. Во новиот генерален урбанистички план на градот Штип не е планирано изградба на стопански објекти од тешката и загадувачка индустрија, истакна Емил Стојановски од консултантското друштво Enviro Ресурси на денешната јавна презентација на извештајот за стратегиска оценка на животната средина за генералниот урбанистички план. Согласно генералниот урбанистички план за град Штип, треба да се истакне дека тешка загадувачка индустрија не се планира, односно се планираат домување, комерцијални деловни намени, јавни функции, парковско зеленило, заштитно зеленило, комунална инфраструктура, комунална супраструктура и мешана намена. Поради сконцентрираноста на сите институции во централниот дел на Штип, бучавата од сообраќајниците е голема, а во новиот ГУП се предвидени и мерки за овој проблем. Секако се планира, согласно планската документација, се планираат изградба и на нови улици за намалување на сообраќајниот метеж во централното градско подрачје. Извештајот за стратегиска оцена на животната средина за генералниот урбанистички план на градот Штип е еден од клучните документи за донесување на новиот ГУП, кој ќе има рок на важност скупно 10 години. Според урбанистите во општина Штип, развојот и изградбата на градот Штип ќе се одвива кон исток, односно кон населбите Сењак, Дузлак и Баби, бидејќи постоечката филтер станица и главната водоводна мрежа ја диктираат насоката на изградбата на нови објекти. Новиот ГУП за Штип е со површина од 1992 хектари, а донесувањето на новиот генерален план го чекаат граѓаните на Штип.
со цел одредени детални урбанистички планови да претрпат измени, со што ќе им се овозможи оформување на градежни парцели или добивање на градежни дозволи. И како што во секојдневник правиме, а тоа е дека ви пренесуваме вести од регионот за успесите и за активностите на нашиве сограѓани од целиот овој регион. Да почнеме прво со Свети Николе. Овде имаме интересна вест. За прв пат во историјата на општина Свети Николе се донесени 14 нови детални урбанистички планови и изработен е генералниот урбанистички план со опфат од 713 хектара, што возможи изградба на стамбени и деловни објекти, а после 30 години изградена е и стамбена зграда. Во изминативе 4 години инвестирано е во сите сфери од општественото живење. Тоа е еден од податоците кои ги пренесе на денешната пресконференција градоначалникот на Свети Николе Зоран Тасев. Оному каде што требаше се менува водоводната мрежа, ја заменивме старата и дотраена азбестна, а некаде и метална водоводна мрежа. Вкупно заменивме 6433 метри, од кои што 4217 стара и дотраена азбестна водоводна мрежа. Поставивме 23 километри нова канализациона мрежа, од кои што 3000 метри се само во градот. Благодарение на добрата соработка и на добрата проектна документација која што ја направивме, се изградија многу нови коридори. Асфалтно се поврза селата Мечкуевци и Куково, а со тоа асфалтно директно се поврза општина Свети Николе и општина Пробиштип. Асфалтен пат нов помеѓу Ерџелија и Мустафина. Асфалтен пат до локалитетот Била Зора. Асфалтен пат од 3,5 км проширување до село Немањици. Асфалтен пат до Клучка Куманово до село Орел. Исто така направивме и асфалтно поврзување со акумулацијата Мавровица. Ставивме над 7000 метри со бехатон павер елементи во малски улички и во тротоари и уште 7000 со гранитна коцка. Изградивме 13 детски игралишта. Во сите големи села направивме по едно игралиште со баскет и комплетно детски содржини. И плюс 4 игралишта во градот. Направивме реконструкција на градскиот фудбалски стадион и успеавме да го реанимираме и да го обновиме фудбалскиот клуб Овчеполе. Вложивме и во образованието. После 35 години беа реновирани спортските сали во двете основни училишта Кирил и Методи и Гоце Делчев. Оваа локална самоуправа со работа која носи подобро го направи за граѓаните на општина Свети Николе. Уште една ваква вест од околинава, пат од Пробиштип. Во Пробиштип се реконструира една од најфреквентните улици во централното градско подрачје. Станува збор за улицата Гоце Делчев. Во Пробиштип во тек е реконструкција на улицата Гоце Делчев, која се наоѓа во централното градско подрачје. Градоначалникот на општината Тони Тоневски вели дека на оваа централна улица ќе се изгради нова атмосферска канализација, ќе бидат изградени нови тротоарни површини и комплетно ќе биде асфалтирана. Проектот го добивме како донација од страна на Светска банка за претходно успешно реализирани проекти од Светска банка. Вредноста е околу 2.800.000 денари. Меѓутоа, паралелно со овој проект, односно во продолжение на оваа улица, ќе се гради и еден паркинг простор во вкупна површина од околу 350 метри квадратни за околу 20 на возила, пред се да ги користат оние родители што доаѓаат и ги донесуваат дечињата во детската градинка. Рокот на изградбата на една од најфреквентните улици во Пробиштип е 4 месеци, но Тоневски вели дека очекува изградбата да биде реализирана порано од предвидениот рок. До крајот на градежната сезона, согласно програмата, ќе се работи и на соседната улица Црн Врв, зашто општина Пробиштип ќе распише тендерска постапка за реконструкција на оваа улица. Од градежништвото, буџетот и активностите на локалните самоуправи е и следната вест. Општина Штип денес на Комисијата за финансии и буџет го презентираше кварталниот извештај за тоа колку е реализиран општинскиот буџет и во делот на приходите и во делот на расходите. Се забележува дека политичката криза како на централниот буџет, така и на локално ниво има влијание, долгото време на неформирање на влада и предстојните локални избори донесуваат до тоа дека се намалени приходите од комуналните активности. Буџетот за овој период во делот на приходите, вкупниот буџет е реализиран со 362.226.000 или со 38% од планираното. Делот на
Буџетот на општина Штип е реализиран приход од 156.898.000 или со 31%. Во буџетот на блок дотациите се реализирани 189.001.000 или 51%. Во делот на самофинансирачките активности на буџетските корисници се реализирани 14.155.000 или 29% од планираното и во делот на буџетот на донации се реализирани 2.172.000 или 11% од планираното. Што се однесува до реализацијата на расходите за овој период, во вкупниот буџет се реализирани расходи во висина од 344.780.000 или 36% од планираното. Во основниот буџет се реализирани 156.898.000 денари или 31%. Во делот на блок дотациите се реализирани 174.323.000 или 47% од планираното. Во делот на самофинансирачките активности на буџетските корисници се реализирани 12.034.000 денари или 25% од планираното и во делот на донациите се реализирани 1.523.000 или 8% од планираното. Во 1905 година во пролет во селото, Пробиштивското село или Кочанското село, како сакате Рајчани, загина председателот на првата република на Балканот, председателот на Крушевската република Никола Карев. Има историчарите кои кажуваат како тоа се случило, дали било намерно, случајно, неорганизирано и така натаму, но уште од 1947 година постои една иницијатива за изградба на споменик на местото каде што е загинат големиот војвода. Подосна, некаде 50-тите години и почетокот на 60-тите години е направен споменик долу кај Облешево со објаснување дека високо во планината нема кој да го посетува. Во тоа време тако било објаснувањето, што и не е лошо, нели? Подобро е да има еден паметник отколку да нема ниту еден. И од академијата се сеќавам на академика Тарџије, професорот кој велеше дека коските на македонските заслужни дејци не треба да се селат од гроб во гроб. 78 година, ако не се лажам, со изградбата на Македониумот, коските на големиот војвода, председател на Крушевската република се пренесени во Крушево. Ова е една иницијатива која морам да ви ја прочитам. Ке стартува изградба на спомен обележје на местото на загинување на Никола Карев Свиланово. Градежните работи ќе ги извршува Евроградба инженеринг од село Владевци и Василево. Изведувачот е избран преку Центарот за развој на Источнопланскиот регион. На површина од 460 метри квадратни ќе биде поставено спомен обележје на Никола Карев. Околината ќе се уреди со 3 настрешници, а комплексот содржи 4 амфитеатрални реда поставени кон југ кон спомен обележјето. Во центарот на комплексот ќе биде поставена и сегашната спомен плоча, а ќе бидат изградени и патики и шеталишта. Вкупната вредност на изведбените работи согласно склучениот договор помеѓу Центарот за развој на Источнопланскиот регион и изведувачот изнесуваат 5.647.017 денари, нешто скоро околу 90.000 евра, од кои 5.197.550 денари се обезбедени од Министерството за локална самоуправа, Биро за рамномерен регионален развој, а по 224.000 денари од општините Кочани и Чешиново Облешево. Според планираното, работите ќе бидат завршени до крајот на оваа година, а одржувањето на оваа спомена обележје ќе биде одговорност на општините Кочани и Чешиново Облешево. И една вест која ја третираме скоро цела година, која е многу важна за нашите сограѓани, посебно за луѓето кои имаат таков проблем, а и тие деца, за кои што се надеваме дека општествената заедница ќе одговори позитивно, еве го нивниот став. Од 1 септември наместо во училишните клупи децата со пречки заедно со своите родители ќе бидат пред ресорните министерства. Од граѓанската иницијатива 5 до 12 велат дека ова е единствен начин да се избора за подобри услови за живот и на нивните деца и на нивните старатели.
Наместо во училишните клупи на 1 септември децата со посебни потреби заедно со своите родители ќе излезат пред министерствата, каде што ќе бараат подобри услови за живот. Иако денес министерката Царовска најави дека децата ќе добијат по еден личен асистент, родителите не се задоволни, бидејќи како што велат, со непрецизирање на критериумите, децата ќе добијат само помошник, но не и асистент кој ќе им помага во совладување на наставната програма. Се спомна асистенција, меѓутоа уште не е дадена формата на кој начин, бидејќи не може само да се каже дека некој ќе имаш асистент. Значи, различни категории на лица со попреченост имаат потреба од различна обученост кај некој кој што би бил асистент на тоа дете. Не може произволно некој да се земе и да биде асистент, бидејќи тоа нема да биде асистент. Остварување право на туѓа нега мобилност, слепило или глувост, без разлика на примањата. Туѓа нега да добиваат и лицата со умерена попреченост, укинување на конзилијарното мислење за туѓа нега. Се само дел од новините што ги предвидуваат измените во законите за социјална и детска заштита, на кои работи Министерството за труд и социјална политика. Еве денес во Даре Џамбас имавме средба како здружение и како иницијатива со Министерската за труд и социјална политика, така да таа вети многу работи. Нели, се надеваме дека тоа вистински го мисли и таа спомна дека 2018 година некои од побитните бавања би требало да се споведат. И овој месец по пети пат пред собранието во Скопје се поставени шаторите, каде што стотина родители заедно со своите деца преку мирен протест бараат подобри услови за живот. Како што знаете, Собранието на Република Македонија ги распиша локалните избори за 15 октомври. Според законот, Државната изборна комисија формира општински изборни одбори каде што се вршат изборите, но поради поминување на мандатот на овие органи на 80 места ќе бидат избрани нови 800 членови. Штипската изборна комисија почна со подготовките на локалните избори, информираше денеска претседателката Сенка Андреева. Таа истакна дека нови изборите се именуваат нови членови и нивни заменици на избирачките одбори за 80 избирачки места во општина Штип, бидејќи на претходните членови и заменици мандатите од 4 години им завршија. Во текот на оваа недела веќе ќе се знаат имињата на новите 800 членови и нивни заменици, кои треба да ги спроведат локалните избори на територија на општина Штип. Избирачките одбори ќе правиме утре, други ден и така, сето тоа се работи во ДИК во Скопје, поточно Дом на Араба. Значи, ќе добијам нови луѓе или нови членови, заменик членови на избирачките одбори. Кога сето тоа ќе го добиеме, правиме решенија, ги повикуваме, самите членови, заменик членови добиваат и стартуваме, до тука е цела работа. Андреева забележа дека од страна на општина Штип ги добиле сите потребни услови и просторија за спроведување на изборите. Локалните избори се финансираат од буџетот на општина Штип, но по детални информации колку средства треба да се трансферираат, засега немаат како општинска изборна комисија. Затоа што сме се уште во фаза на добивање точни, коректни информации врска со финансискиот буџет, колку како ќе ни биде дозволено. Доколку има промени во бројките на избирачките места, граѓаните на општина Штип ќе бидат навреме информирани, а надлежните од општина Штип велат дека во буџетот се планирани средства за спроведување на локалните избори. Но во текот на овие денови потребно е да се направи детална финансиска анализа за тоа колку ќе чинат. Дневникот секогаш и кај нас во Ирис телевизија и вообичаено е во светот да се заврши со спортот, што не значи дека спортот нема голема важност, но тако е некако распоредот и ние нема да го одбинеме тоа. Комисијата за спорт на својата денешна седница разгледуваше две барања на дневниот ред. Од ФК Кежовица од Ново село се донесе одлука за доделување на средства во износ од 80.000 денари за котизација за учество во првенството на третата фудбалска лига Исток. По втората точка се донесе одлука за доделување на средствата во износ од 30.000 денари за Петар Костовски за настап и учество на Европското првенство во пинг-понг што во месец септември ќе се одржи во
Луксембург. Одлуките од Комисијата за спорт се доставени за разгледување и усвојување до Комисијата за финансии и буџет, а конечна одлука ќе ја донесе Советот на првата наредна пленарна седница. И ова беше последната содржина од дневникот за 17 часот. Кога исцрпивме се што имаме да ви понудиме, ве покануваме повторно да бидете со нас во 20 часот со проширени, но и некои нови информации. До тогаш, довидување.